Полна сала, театар и македонски евергрини. Заврши уште една приказна на манифестацијата и тетовските глумци ПОА. Трето и малку поинакво издание, исполнето со убава музика и подсетување на дамнината на тетовското чешитно живење. Целта е и тетовските глумци ПОА да биде манифестација за која секогаш ќе се бара карта плюс, вели режисерот Саше Серафимовски. Сметам дека македонската брилијантна забавна евергрин музика има посебно место во една ваква манифестација и токму ИТГП-3 го посветивме на македонската евергрин и пред се забавна музика. Тетовските глумци пеат оваа година се покажа поинакво подобро издание. Не знам, тоа сепак треба да го кажа гледачот или на крајот на криштата, меѓутоа сметам дека оваа година ИТГП почнува да личи на ИТГП. Односно третото издание почнува да личи на она што ние како нели дел од организациониот тим го планираме да биде понатаму, тоест да биде една манифестација на која што секогаш ќе се бара карта повеќе и на која што секогаш ќе биде престиж да бидеш присутен, не заради тоа што ме ние кремот на овој град, туку заради тоа што сметам дека навистина правиме нешто култно и нешто културно за овој град. Тетовци са луѓе од поинаков ков, вели актерот Глигорије Стојановски. Актерите тоа и го покажаа на сцена, користејќи се со приказни од старите тетовски писанија, како што е Глас полога. Годинава се одлучивме да нема класичен стендап, да има поише театарска игра, ради тоа што оваа година не направивме ни една представа, срам да ни е. Ама се надевам дека наредната година ќе направиме некоја, не некоја, може поише представе. Ама ова што направивме вечерва беше малу локал патриотски на тетовски говор, имаше некои фрагменти од Глас полога, од списанието, од еве поздрав и до нашиот пријател Бранислав Светозаревич кој ни ги кој успеа да ни ги обезбеди овие текстови. И мислим дека беше интересно, публиката ете се насмеа, виде дека ми е тетовшани, смо некои луѓе од посебен ков, а ми е глумци вечерва, мислим дека успеавме да ги насмеемо луѓеве со тоа што кажавмо и се развеселија со нашите песни и многу интересно, ете, ми е играмо и глумимо за аплауз. Драго ми е што многу среќни лица видов вечерва после завршување на и тетовските глумци ПОА 3. Никогаш да не ги заборавиме луѓето кои биле дел од театарот, истакна режисерот Серафимовски. Актерите на крајот од манифестацијата му дадоа почит на Бошко Јовановски Пипа, кој постојано беше позади кулисите. Имало повеќе представи кои што мислам го преокренале текот на настаните во градот. А мислам дека така и часна. Зашто гледам дека има многу млади деца кои што стварно се добри. И кои што дават многу од себе за да тој театар си течи. Да нема ентузијасти и таленти не беше одржат. Ја не сум актер. Секој сум бил позади кулисите таму. Ја може да не сум видел представа, меѓутоа гласовите на актерите сум ги слушал и тоа ме носело да бидам се поприсуден овде. Значи има нешто што тие даските те влечат да биде се присуден. На љубовта кон театарот за сите еднакво. Тој што не го сака театарот нема ни да дојде. Е, стварно, не секој дневно, како да кажем. Човек кој не е од театарот и човек кој не е за театарот, како што кажав, не може да знае што значил Бошко Пипа за тетовскиот театар. Меѓутоа знам јас. Јас сум еден од, односно не сум еден од последните, туку сум последен кој работа со Бошко Јовановски Пипа на представата Вишновата градина. И многу ми е искрено жал што не успеавме да ова, еве, наше признание од колегите од театарот му го делиме лично и моравме да го делиме на овој начин. Меѓутоа, сметам дека сепак да правиме добро дело, наше, на помладите од на повозрасна генерација, да никогаш не ги забораваме, особено не оние луѓе кои што навистина многу направиле за театарот, биле за театарот и биле луѓе од театарот.
и тетовските глумци поа прераснува во, како што вели Серафимовски, култна манифестација во Тетово, градот кој години наназад живее со и за театарот.